Изработката на урбанистички планови за селата од општина Виница за кои нема такви плански документи ќе се реализира преку проект за кој трошоците ќе се покриваат од државниот и од општинскиот буџет. Преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој со мерката за обнова и развој на селата обезбедени се над 1 милион и 700 илјади денари. Со нив ќе се изработуваат двата урбанистички плана, а свое кофинансирање ќе има и локалната самоуправа од општинскиот буџет. Веќе е распишана тендерската постапка за избор на геодетска фирма која ќе ги изработи урбанистичките планови за двете села. При тоа вкупната површина што е предмет на работа изнесува над 62 хектари, од кои 40 се за селото Трсино, а остатокот за селото Лаки. Освен изработката на плановите, избраниот давател на услугата ќе има обврска да изготви и ажурирани геодетски подлоги, да изработи стратегиска оценка за влијанието врз животната средина, како и ревизија на урбанистичките планови за двете села. Рокот за поднесување на пријавите од заинтересираните стручни фирми е до 16 јули, кога ќе се отворат понудите. Периодот во кој ќе треба да се изработат урбанистичките планови за Трсино и Лаки е една година.